Yeah. Ayo. With it blessing. Yeah, boy. Кога криминалот света и мафијата претакаво ке го повикаш и легенда. Го пуштива, а не ни прашава, не издупива, не разочарава. А и зошто би не задоволил? Ете така, Скопското обвинителство одлучило шварцерскиот војвода да го прати у домашен притвор наместо затвор. Има логика до негде. Не бил домчек цела година. И сега, кој ќе се врати, нормално е дома прво да дојде, да се поздрави со негови година дена, го немаат видено. Комши, пријатели, роднини. Треба ли сега тој да ги прими у наредниот период дома? На ручек, на којма неа. Сега не знам, тој Рамазан почине добро на ифтар. Треба ли да ги прими, да ги угости, да се поздрава, да си се расприкажат малку шо било, како било година дена, шо се случувало, како си поминал на излет, на екскурзија, кај да бил тамо, да каже кај бил, шо бил. Аце ние нерационално, тотално нерационално очекувавме дека он ќе оди у затвор, ако се врати. Шом се врати, мислам, назад, дека ќе оди у затвор, у притвор, у шутка. Нереални очекувања, си фантазираме само глупости. И зашто би одел у затвор? Он е невин доека не се докаже спротивното. Може пак да го вратат вице-премиер да биде, додека чека судење? Презумција на невиност, шо му е веш мате? Кој више? Го пушташ дома? Однеси му канцеларијата, вице-премиер дома, у дневна соба. И од тамо нека си биде вице-премиер. Значи, многу е важно, зошто не бе биле оригинални у секоја работа. Ке не се восхитува светот. Гонет за тежок криминал, потежок од 8 милиона евра. И за кој знае уште што да тргне да му се докаже, кој знае уште што ќе му се најде на тој тип. Пошто очигледно на многу им газало жулј, пошто многу небезбедно рекол дека би се осеќал ако го стават у притвор. Од албанците највише. И кој знае што правил, шом толку го мразал. И таков еден гонет за тежок криминал конечно се предава на властите у земјата кај што правил зулуми. И овие место затвор, пошто и бегал башка од законот. Но е домашен притвор. Која више го праќаш дома, најде му одманат човек од работа. А он одамна више не е научен да биде воđа навијача. Тоа работа одамна има правено у младост. Последното работно место што е повторно да му се, значи, он која беше у бегство, последното работно место, значи му било некој вид на мирување, така. Па врати му го, одмирувај го, активирај му го. Вице-премиер, веднаш Скопското обвинителство или кој тамо донесе одлука, утре канцеларијата што му беше само дома од дневна соба. Бап, тука све. И секретарките што ги прцеше, сите тука од дневна соба. Како? Нека седи со скрстени раце, работник човек, што напорно работел толку години. Бил вице-премиер, бил министер, бил ова, бил она, бил... Како можете да очекувате од една таква пчелка од човек? Работник да седи дома у куќен притвор, да чека да го викнат на судење? Кај што сега више постои огромна веројатност да го прогласат у суд за светец. Ова било албанец муслиман. Шо има везе? За светец. Пресудата да биде. Со одлука на судот, обвинетиот АГ се осудува со казна прогласување доживотен светец. Па може и у католичка црква да го беатификуваат после тоа. Не само у христијанство да го прогласат, и у католичка црква за светец да го прогласат. Доживотно звање светец. Лицето АГ. Зашо не бе? Такви ќе бидат судски преседани. Има за нас да
Кој бе, тоа ќе падне и римско право, и курово здраво, све има да падне. Зашо не? Уносиш дома, канцеларијата, вице-премиер, воделјата, секретариците тука што ги клеца. Кавешан. Платата, вице-премиерска и плюс звање светец, позади него у канцеларијата од дневна соба, кај што мева вице-премиерска, негова слика со на ореол над главата. И девица Марија како му се смешка од позадина. Луѓе, не се осеќам убаво, право да ви кажам. Ама ич. Тужно е ова. Превише е тужно. Некој сериозно го подебнува нашево трпение. Ја подебнува нашава интелигенција. Го минира сече чувство за срам, за некоја надеж, верување у подобро утре. Луѓе, не се осеќам кој што треба. Тука неколку пати у една, тука што се овие куќиве, тука баракиве, неколку пати на еден му украдоа роми мопед, тие одма у притвор заврши. Двајца му го украдоа мопедот, овај мопедот, Веспата, извине. У притвор заврши. И тоа ја возеле тука негде, не знам кај биле шо, па ја фрлиле негде, ја најдоа таму, појма не, 2 километри од тука. Значи не ја зелени со себе, ја остави. Изгледа бензин кој снимала, ја фрлиле, ја оставиле, се продужи. Притвор, распит, шамарање, суд, осуда, овој притвор, суд, осуда. Па не украл чоколадо од супермаркет, бе. Се работи за обвинени 8 милиона евра. Кабает. Бегал, избегал. Живееше во бегство. Не знам што да кажам стварно. Од абсурд во абсурд. Од абсурд во абсурд. Вакви работи, вакви настани ја кршат кичмата кај секој поединец. Кичмата на нивниот морален хабитус, како да се објаснам. Ја предсвикува на пола. Како да веруваш во правда кога гледаш дека неправдата победува, дека злото победува, дека виновниците не си го добиваат заслуженото за оно што биле каваат, дека се договараат, преговараат со правдата. Non-stop ја одврзуваат марамана на јустиција што има заврзано околу очи, она, знаете, Божицаната на правдата, како се викаше уста да еба. Кај нас најобично роспија. Кој како му прдне, ако е доволно моќен и го начукае. Зашо правиме муавет? Ама се пријавил сам, па што кој мој ако се пријавил сам? Се пријавил може како што кажа во дочај, нема више пари да си ги плаќа деновите поминати во бегство. Може го убива носталгија, се нема видено со ниеден свој тука. Се зажарел за дома. Шо ако се вратил?
едниот што избега не се врати. Уопште. Работата е што нема разврска каква и да е таа. Свекако да е овдека на чекање. Така и се однесуваме 35 години како да сме у некоја чекална. И чекаме возов да стигне и возов од време на време ќе помине некој воз, само е проблем што не застанува тука. Он продолжува. А ние сме у чекалната. Уште чекаме подобра сегашност, уште чекаме подобра иднина, уште чекаме прием вамо или тамо, уште чекаме да се врати името, уште чекаме да ги оттираме у курец бугарите за век и веков, да немаме више ништо со нив. Уште чекаме на правдата, чекаме да ги видиме криминалците во затвори, осудени на долги робии, тешките криминалци, особено ако доаѓаат од врвот на политиката и ако краделе од народот, од државата дека биле на власт, безмилосно, безскрупулозно краделе. 8 милиони евра е обвинението за лотарија. 8 милиони. Не се тоа 8 денари или 80 денари. Или 8 евра. 8 милиони. Кај се другите бенефиции што ги имал? Да не ги набројувам. Што возможувал на најблиски да тераат јаки бизниси, да прават пари. Сигурно не ги гледал со од страна само. И така на неколку генерации животот им помина у чекање. И копилјациве нормално се разочарани, ке гледаат што се дешава, ги слушаат родителите дома како тераат све у пичку матер кој ќе видат, која виделе дека овој обвинет за таков криминал побегуле у бегство, се враќа назад, го апсат, кога гледаат дека го праќаат у домашен притвор со сите угодности што ги носи со себе домата, кој ќе си доеш дома. Што ме боли курсе у известно време, нема да кој бе нема да искача. И ќе искача и ќе шета по чеджилници, чајчиња ќе си пие и не знам што друго ќе прави. Немало да искача. Кој више дома. Дури тие цајкани што го чуваат пред врата, кога ја ги да не, дури со него ќе седат на маса чај ќе пијат. Може ќе постат со него, Рамазан ово. Па ќе си прават ифтари до касно, до рано се бајлат. Дон Кихот и ветерниците. Кога се тепаш со ветерници. Обвинителството донело одлука он да иде у домашен притвор, пошто безбедноста му била загрозена у затвор ако го стрпаат. Пази, обвинителството тоа го носи. What the fuck? Да сте бре вие нормални? Има ли еден нормален тамо? Што кој курс се замислуете бе? Кој обвинителство бе? Ја да влезам сега едно појма немам, едно гомно оние што се оние чоколациња на толисни дукрадам ќе дојдете до после ќе ме познае некој на каса дека јас сум го украл, дома ќе ми тропнете на врата, ќе ме однесете у станица, па после у притвор. Бем ти матер, зашо правиме муавет? За факин најбеден, најдолен криминалец што треба веднаш да биде, да се наоѓа у шутка сместен и да го заборајме до судењето. Го пуштате дома, сега уште изјави ќе дава за јавност, новинари ќе му доаѓаат, ќе го интервјураат. Па господине, па каде бевте за цело ова време додека бевте одсутен од државава? Ни фалевте многу. Каде бевте? Па видете се, ја кај бе. Па бев тамо и тамо, па некој тамо, па донирав онде овде, па за некој споменици на појма неам на некој наши херои донирав тамо, па правев ова, па правев она, па така, али да ви кажам, решив, ете моето патешествие, мојот аджилак бегалски, да го завршам и да си се вратам дома меѓу своите. И навистина е убаво да се вратиш дома овдека и се надевам дека и позитивно на разврска на мојот случај и дека ќе бидем дека за година, дена и помалку ќе бидам исчистен од тоа што ми се натовари како обвинение
и дека гордо ќе можам да прошетам низ мало и да им викам на сите од една одредена висина, што викаше овој што викаше чорба, ја на конју, они доле, Бог те ебо што ме воле. Пак од висина. Не знаеме колку од тие, што обвинет пари, дали има и колку од тие милиончиња се тргнати на страна. Не се знае. А кај се другите? Ние ќе си копаме очи на Фејсбук. Ќе се јадеме меѓу себе. Ќе се тераме у пичку матер. Ќе се закануеме. Си играме со работи со кои што не смееме да си играме. Замижуваме пред работи пред кои што не смееме ни да помислиме да замижиме, а не на вистина да замижиме. Ете го. Мислеше дека не му е убаво тука, у држава, реши да ја напушти, избега. И се свати дека напуштил топ држава, вамо понебезбеден се осеќал, кај да се криел. Може тамо го добил информации дека го гонат од други земји за овакво. Сакаа да го приведат за кој знае шо. Појма неам, Холандија, Моландија, појма неам. Па рекол, чека да се вратам у Македонија, што е, сигурно е заеби, овде баш ќе плаќам неколку илјади евра дневно за да бидам слободен. Заеби ќе си се вратам, ја со многу помалце ќе си решам работите, проблемите у Македонија, ќе си живеам у Македонија, ќе си живеам у Скопје. Знаете што е најинтересно, утре на телевизија кој ќе се појави интервју од неговиот куќен притвор, може пак да ни лета со тие, како беше со тие орлињата, како беше тоа, овака. Кој што ни леташе кога беше вице-премиер на телевизија, кога ги провоцираше македонци. Пак ќе ни лета орлиња. Ако не, и малку не. И гомна со две раце треба да јаде. Која будала дојде нека се спрда со нас, нека си игра курташа. Сме до толку слепи и глупи.